kreativniju. Da, filmskoj domeni. Dobro vreme se baviš sa film? Pa vidi, ja cijel život mene pasija je bilo film, osim muzike i rock, rome, film je bilo sve kvaš pasija, ko znam za sebe, me razliješ? Ski ste u kino? U kino, kači u školu, to što mi beše u 13. novembru, kisela voda. Da, kino sa lata do školu, to me razliješ, i sekujem prvo idem da imam koji film će biti ovani, dobro, me razliješ, i poslije imam školu. Čekaj, imam fizika, ne imam, ovo je film, i to još mi je vstećao što reče me, to još nemaš je zabrana do 15 godina, 12 godina ne smiješ da biš u kino sve, kako ja kupit ćeš i gledat i Emanuela i što ja znam, i Sergio Leone i imaš je Schneideri, da? Da vam da se za lama ne, pušta, pušta, imaš je, znaš, to vas gotri, a ne samo lapanje, seks, što sakaš sve, ali možeš da vleziš ti klinac, samo ideš ti gledat, super, je. Spadiš karta, najnormalno, radi. Ako možeš švestneš nekada, ko zada kidneš, ono. E, to je najtragično, naprimjer, reći me, denes kada ti ješ u kino, sada potrebno ti reći me da imaš 2-3 dnevnice da ga potrošiš, zato ti ješ da gledaš jedan film, tako? Ne li ako pratiš karta, ako ideš da kupiš nešto ovo na tarara, bar dvajca, on ili dar, kao ti ide, tek me. Togaš ne znam zašto, ne znam kako, ama mislim li kak idem to u kino sala biše jeftino nešto. Ako ja sam možda se dozvolim da otidem u kino. Sa džeparla. Sa džeparla, ako mi daje bame neko dinače ili ovaj ili neko će mi daje neko dinače i ti ideš i gledaš film i me radiš. Pa da, mislim sve kažeš. Če kupam Stripović i znakovam ovaj, znakovam ona i pusti da mi će gledam film. Me radiš. Svi te filmove što može, ja mislim bukvalno gimam vo sebe. U među vreme sakao da počnem, ama to kaj možeš ti da praviš filmu u 70. godini, malce ko, znaš, porasta, pogotovo ko počnem da se obavljam svoj muzika, ne možeš da kupiš kamere, kamere, nemaš, kaj će zemljaš kamere, ima nekoj sekciji, što ja znam, foto, moto, ama to treba da go razvijaš, filmot, ne, film, nemaš snimači, nemaš ova, nemaš ona, to je neko, ne možeš da vlezeš u cijela što to... Prvi od četvr, prvi od film. Pa nije, napuštam to već da će me to, kako se vika, da će me ona što se slučuje, kako se vika, ona, neli, čitam svoj matala, nešto, se pletkam neko, ako treba statista, bilo što, nešto, da sam već neko nije na klineci, tako? I se pletkam svoj uvijek što se odbranša tam ili ovo. Ama konečno da reći me, u Germaniji, ako ti od 92-a, u to jedno studio kao što rabotav, imavme i plus sekcija za video, znači, treba se snimi koncert ili bilo što će, postavime kameri, dve, na primjer, i poslije na dve videa, neli, ona kao što prvo se praviš montaža, da. Na video mikser će, ne, puštaš od jedno to video, pa od drugo to video, svakaš, ne pravi filmska montaža su sjećeni na filmska lenta, nego bukvalno snimav me na kako se vika, na videa, ne razvijaš po video lenti i poslije ga muksiraš na tretan, tako se praviš po onoj televiziji, tako rebota. To aš go naučiv onoj toj moment na zanatot, ne razvijaš, što znači montaža, što znači da usnimiš kada, što znači kako to da go slijepiš. Mada učev ja i to veš i kako se vika i audio mix, ja vem 80. godini, snimav non stop, nisam rabotiv i na to. Ma to još go naučiv, to je zanat, počnem da vlegam. I indirektno, malo te ne 93-ta, počnem da go pravim, ja kao samo sedati 94-ta, vlegovme vo cijelata šema su Aco Stankovski maklavac. Ma da što još otvorem pred, ko što ja upadjam, Aco neka karta šobre, mislim, znaješ ona, aj snimam scena, vlegam u filmu, ne reši go snimit me, go izrobotim na cijel film. So, ne, sam na toj film, bukvalno od negde od 30%, 40% on ima snimeno, sredite 60%, maltene non stop na sed. Da li treba gluma, da li treba se makne nešto, da li treba se vozi nešto, da li bilo što, me razbireš? Sagaš, vlegoješ i ubavo ti je. I do 90-ka si one man army. Da, pa togaš ne vidiš robote. Režija, montaža, kamera. Pa, ne, u prvijet moment sakav da registriram televizija i da, što ja znam, i registrirav televizija, znaš. Filmska denost i televizijska denost, to je 95-a nekada, 6-a. Ама немав нели она доволно пари, сега да не се займам да не влегуваме тену што ја знам. Да, во долгови нешто кој ајде со студиото да се досредам, пошто веќе имав аудио студио, да се средам и со како се викаме со камера, монтажа, ова на знаеш, ама треба да ги научиш се па дигиталната монтажа е различна од аналогната, знаеш, но линар и линар монтаж едитинг не. Но линар едитинг ми се нешто на почне сега, компјутери тебеа слаби, ти текме компресија огромна, сакаш како да направиш добра слика, што ја знам. Успев да набавам компјутери, почнав да снимам нешто, спочиња нешто, ова нешто, она нешто, што почнеш сам да работиш сега више, знаеш, овде кажавме екипа во Макарос, Ацо беше Галевски, беше камерлан, беше еден друг, знаеш, екипа да јат, многу луѓе работе на тој филм. Ние цело месеца работевме во студио, само звукот го правевме на Макарос, значи Прнц, Цинц, Кораче, нешто, ова, она, знаеш, она. Муабетот ми беше, од него више почнува нешто ние што ги снимам за чему студио као аудио што ја знам луѓе почнува да нешто почнува за спотови нешто да се направи да се нешто правиш спотови правиш што верадеш почнуваш да правиш спотови почнуваш да почнав да учам монтажа прво монтирав со овој Димитар
on прави да спотови, он беше на монтажа в камера, нали? И заедно ќе го испроцираме, ќе прави моја режија, например, речем, он ќе го измонтира, заедно ќе снима, после почна веќе ми ја да монтирам, што ја знам. Тоа се дешава тие 96-та, 7-та, па со жената Евангелија почнемо правиме, ја не учествувам многу у тој филм, речем, овој како се ве судијат, имав мала кратка улога, знаете, не учествувам на монтажи на цијата работи, али второ, она, второ филм чека што нели влегуеш. Може малку една дигресија да те прашам само нешто. Што мислиш, зашто македонските актери не се добри за филмски? Или јас така мислам? Дали оно театарот, знаеш, да, го разбираш? Да, апсолутно, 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 апсолутно. Види, знаеш што е работа? По мене, знаеш. Целата, прво тоа е занат. Филм да научиш да работиш е занат. Што значи тоа занат? Значи да ги научиш сите оние работи од типот на, да речеме, што значи светло, што значи камера, што значи стетика на кадар, што значи акција, што значи монтажа. Значи, ти мораш да го имаш актерска игра, ти мораш да го имаш тоа во глава. Ама не е исто како и театарска игра. Значи, актерска глума, она што се случува на филм, и она што се случува во театар, е тоа различни поима се тие. Театарските актери се дечки што супер се работат својата театарска, нели професија. Каде што они се има, ама докаде, шо, како, например, сега не сакам да ми легам на... Исто проблем и у Бугарија, да знаеш, но... да. Ке земе некако лиги. Да, јасно. Катастрофа, викам прна со глава, чекаја. Па тоа се вика не искусство, ме радеш, се вика незнање на нешто што треба, тикам да го научиш за било што да работиш во филм, мораш да почнеш со документарен филм. Мораш да научиш животот, еднаш, кај знаеш, кога ќе го научиш животот, што значи он како сам по себе, од моја гледна точка. И гледаш што се случи, како го регистрираш за тоа, како го снимаш, што правиш со тоа, и исто треба да пренесеш и на филм. Зашто филмот всушност е нешто друго. Што значи тоа нешто друго? Техника на глумење во театар која е? Човекот треба да го слушне, тој што е првиот во салата и тој што е последниот најгор. Не разбираш, он треба сценографијата во која што он се наоѓа е нели припраена, не е тоа просторот кај што он се мора со X техники, например, гестикулација, не знам, да го доживе моментот, да го доживе она што се вика, да го долови она што се случува и да го пренесе тоа на луѓето што се во театарската сала. Би сега пустав тој начин на говор, кај што нели збори глас нели било што во филм не е потребен, затоа што во филм ти имаш микрофон, до тебе има разгора микрофон. Ти можеш да збориш и тивко, можеш да збориш и јако, можеш да збориш како сакаш. Не разбираш? Да. Е сега тука е оној момент кај што режисерот всушност е човекот кој што треба правци. Да му даде правец на актеров, разбираш, да го насочи, пошто пази, да видиме реално, немаат театарските актери кај нас доволно искуство за на филм, затоа што беше многу малку од нив. Треба километража за. Треба километража, ме разбираш, затоа викаме треба се прават кај нас ефтини филмови. Тони Михајловски е Па добро, он е еден од тие повластени неколку луѓе на пример, знаеш што се редовни у сите филмови, дали е овој кажи како се каже, Цветановски, Владо, дали опа. Па тоа добро, ја знаеш, ама види, ја, они се супер. Пример, ја ги во другари ми се они, они ми сите другарчиња. Што ја кажеш? Кој? За Милан Тоциновски монтаже. Супер бе дечкото, топ. Како испадна во филмот? Одличен е бе, супер. Па тоа сега ти кажам. Да, он фактички не е, вако би сам, званично театарски актер. Не сакаш? Ама тука е поентата. Кога ќе дојде на филмски сет, театарскиот актер мора да се исклучи од она што се вика своето, она што го познава. Значи мора да го исклучи тоа и да почне да го размислува на друг начин. Размислувањето на друг начин кое? Ти мораш да бидеш ликот. Не да го глумиш ликот. Театар ти го глумиш ликот. Секој знае дека ти глумиш, ме разбираш? Значи ти го глумиш во филм, ти треба да бидеш ликот. Ме разбираш? Тука кастингот е пресуден. Зашто е пресуден кастингот? Имаш ти сценариото, го имаш напишано и објаснато ликот, така? Значи ги знаеш како он функционира, што е, како ти го твојата глава го имаш. Се треба да го најдеш ликот кој што ќе биде тој лик. И он ќе се буквално соживе, знаеш, и ќе види дека да, јас сум тоа, ова е тоа, знаеш. Јас сум овој. Да, не можеш ти речи ми на... Да, се снима. Да не бидеш на сериозен актер, например, кој што глума е сериозна, фасата му е сериозна, немако, да му даеш да биде блесав или да биде, не знам, ваков или онаков. Тој ќе биде сериозен и ќе ти одигра лоша улогата, не разбираш? Ако на блесав го знаеш дека он блесав, знаеш го, знаеш како му е карактерот на човекот, дај му ја правата улога, ќе добиеш вистинска игра. И он ќе ти го направи ликот онаков како што треба да биде. Не разбираш како баш вистински ќе ти го долови, значи од он напишан збор, он ќе ти го направи
по мене треба да биде што е можно били облу, што е можно по реален, што да, е да. Поможно да биде ликот. Па, донесеш и гледачот во филм. Апсолутно се. Колку да. Километри има Картер направен? Имаш ли бројка на документарци, играни, кратки? Види, бидејќи еден период не ни, не ни бираш што ќе работам како ќе работам, важно да работам било што, знаеш, она, и секоја работа ќе го добиеш, ја грабаш онака и работиш малте не, не без разлика да чеме пари, мари, шо, кој, знаеш како, знаеш, она, идеш и работиш. Ме разбираш? Затоа што ја сакам ја оваа работа, ова мене ми е манија, освен музика, ова ми е манија, знаеш што е манија? Тоа ти е филмска, мене филмската работа ме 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 ба, не ме одмара, тоа е, знам, тоа е по да, не само што те пуни, него е него она што ти е животот, ме разбираш? Тоа ти е животот. Немаш друг живот, ме разбираш? Да, ја немам. Да, не можам да бидам сега да речеме сега идем у канцеларија да работам, не знам што или да работам било каде, а ова ми е као демекуна. Не, тоа не, него тоа ти е животот, ме разбираш? Идеш таму, има пари, нема пари, имаш пари за струја, немаш пари за струја, имаш пари за живот или не, не, не е важно. Не прашу. Не прашу, филмот не знае тоа, не, не, не го познава тоа. Добро, разбираш? Има. Бројка, па не знам, кој. Ама сигурно многу километражи, ленти ми се полни сите тие архиви кај што нешто на снимам. Зашто со многу луѓе сработив многу, што луѓе не го знаат ова, например, овој факт. Зашто нели од X причини ме сакаш, ти си позади камера, не сум ја пред камера, знаеш, па да знаат, а Картерот го правил ова, разбираш? Не ги чита никој. Него за да преживееш, нели, некаде си, да ќе ме дека ќе работиш, сработиш камера, некаде ќе сработиш монтажа, некаде ќе сработиш цел проект, ме разбираш? Али важно да се учиш занатот, ја викам, да го учиш занат. Па е тика, и релевантно е дали има пари. До крај го учиш, така уште не си го научил. Тоа е такво едно поле што можеш свет да дадеш и да направиш и да изиграш, ме разбираш? Ја мене многу, јас сум многу сеќавам што можам да еволуирам. Ме разбираш? Тие се многу подалеку до нашиот сега стереотипен филм, или класичен филм. Да, да, филм кој што речеме најлесно ми направам стереотипен филм, кај што дечем еден лик иде, ја правиш тоа што го правиш, завршува хепи енд пријатно. Мислам, тоа ми е наедноставно, да, него, па да, ја го сакам, у ствари, да бидеме реални, ја ги сакам Холивуд. Холивуд ги има измислено, сите оние... Човекот не ќе да слуша и да гледа бедот. Да, та баш така, баш така, баш така. Сака хепи. Баш така. Него индиректно мислам на оно, освен што да речеме тие правила, они сватиле како треба функционираат, ја го сакам и европскиот филм, знаеш она. Е сега, ако спомнам моите оние, да речеме, на кои јас сум падел во несвест, да речеме, Серџо Леоне, не знам, или Чарли Чаплин, или што ја знам, Орсон Велс, или Спилберг, или да речеме, сите оние, таа генерација на тие оние првите филми, речеме, најкуло, па не мислам, знаеш она, сакам да кажам, ти се такво влијание, кое што, да речеме, ја сега го користам во филмот кај што тикам, него. Не ми е филмот само она што треба да биде, него да направиш уште нешто плюс. Ме разбираш, кога ќе го направам тоа, да, мој начин на размислување, мој начин на како се вика, на експресија. На експресија, знаеш, тоа кога ќе го постигнеш тоа, онда знаеш дека си го направил нешто добро. Ме разбираш? Последниот проект сега задоволен ли си? Јас сум презадоволен, што имав шанса да речеме да соберам таква добра екипа кој што сакаат филм, такви добри актери кои што сакаат филм, вистински филмски актери зборам, значи вистински филмски актери кои што на сет гинеа сите онака максимално, знаеш, секој работи максимално, сите се посветени на што го прават и го прават. И попатно се зафркаваме, се зезаме слободно, без никакви стегање, без теги, без сега она. Сега тера фестивалскиот живот. Да, зашто викам, има маце, овој филм, наречеме, сакав, што е поентата на овој филм, стари? Овој филм е скопски филм. Овој филм е македонски филм, овој е градски филм. Овој филм не е направен по ние класични стереотипи, на кои што речеме, нели, мора да се збори хох, мора да се збори вака или онака, нели, мора да има тие некои си основи на естетски. Па зашто ја ги обожавам сленговите, на пример, ја обожавам тетовски сленг, обожавам охридски, битолски, прилепски, зашто? Па скопскиот има своја димензија, има па убавина, а нели? Лепота. Скопскиот сленг е нешто што мораме да, ја мислам, по мене мора се зачува за сите генерации, знаеш, начинот на кој што ние, нели? Тој се менува секоја генерација се да, ради. Па да, јазикот е жива материја, тоа е. Па јас тука. Така. Јазикот е жива материја, тоа еволуира. Ама начинот на кој што да речеме ќе го зачуваш ти на филмско платно, ја сакав да биде еден дел од се она што ја го имам преживеано во Скопје, од се она што го имам доживеано и направено. Тоа е филм, да, филмот е малте не сите оние сцени што сум ги преживел или сум бил воловиран, се внатре во филмот. Не разбираш? Да, мислам буквално можам да го раскажам. Па Жановски оно е нешто типо да речеме како
Once Upon a Time one, na Serge Renne, da rećemo, ne se poistovetom su to je film, rećemo. Nego imaš 3-4 prikazki koje što se zajedno natre vo filmu. Ne znam da li možeš da me ovako... Znači, ima još jedna zvanična prikazka. Koja se, šta parite? Što je život? Što je nas ne se slučaje posljednje do 30 godina? Parite se i sve što, tako? Svegde, ne samo oke nas, nego... Neli, to je život. Da. No, među vreme imaš, neli, ono što se vika ljubav. A to je, reče me, u našoj filmu, ljubavta pomeđu, da, pomeđu ovaja, Ane je to i Nikola, mislim, razvijaš Ane i Nikola. Posle imaš ona... Kako nije razmislila me koja smo evo predvrskan ili ona, kakvi smo nekako luje, kako se među nas razgovarame, prajeme šo prajeme ili ona. Pa imaš mi kaskata na onoj podzemen svet, da reče me, pod navodnici podzemen. Znaš kao što reče me, neli, možeš da zemeš pari bez garancije, kao što možeš da se pozemiš ovo nam, a ti pari koji će ih pozemiš, neli, se znaš ti sljede posle ako njegi vratiš, me razbiraš, to je ogromna kamata, a to se slučuje, mislim, razbiraš, ti je živo, to žive, pa sve. Ne razbiraš, ja ne možeš da go osudiš zato što u daden moment tebe ti si imao ti gore pod grz pa si zemao parije se, a će platiš ako si igraš u djavo, ne li? Ama to se slučilo na x kaj nas luđe, znaš. Sada kaj se slučilo sve koje možem den. Znači realno. Pa realno, da. Poslije go imaš onaj moment na noćen život, znači kako nije iskačame se zezame ili prajme što prajme u životu, ne razbiraš. To je tretata ona točka. Plus... Самиот филм кога го гледаш раскажува не е филмот буквалистички. Значи мораш да го прочиташ, мораш да видиш што има внатре. Има многу симболи, има многу моменти, има многу оние вакво нешто на прошто имаш. Па да, значи имаш тој главниот лик всушност е као X, кај нас тој има преваранчиња, знаеш онаки кој што знаеш да те смува на брзинка, знаеш да ти чари пари. Такви бизнисмени го сакаш има кај нас, не разбираш? Сега. И тука и почнува целата поента со риот, но такво едно, од на таква една глупост, кај што им нуди дај ве човече имам мобил кид, знаеш онак ве топ се, види како мобил е, топ човече, не разбираш? Друго колку 50 евра парче, ама мораш да замислиш 1000 парчиња, не разбираш? 2000 парчиња, не разбираш? Тоа 2000 парчиња по 50 евра се 100.000 евра, не разбираш? Да, али да, ама ти викам ова на големо ме ги даваш 60-70 евра, 75 евра ме ги даваш, не разбираш? Што стварно добар копија на iPhone, топ. Не разбираш? И ќе ги земат луѓе, 75 евра не се многу пари, знаеш, на текне. Да, ќе си го продадат. Па да, и ова ќе си додаде уште некој, иначе чарат, не разбираш? Тука е поентата, ама преваранчиња со кој преваран, кога не е на папир, кога не е со договор, кога не е со ти текне. Се знае како знам што ќе се деси. Па нема поштени преваранти, ме разбираш? Зезање, ноќен живот, пиење, игра. Сакав да го очувам, да го зачувам онаков каков е. Е тука е шокантниот момент што многу луѓе кои што го имаат Дијана филмот, например, па ја ту не се со типот на па, мари се прави вака филм овон. Не, може да направам класичен студентски школски филм. Дуг два дена ќе го снимам и ќе направам. Тоа не ми е мене предизвик, не е проблем. Јас сакам нешто покомплицирано, сакам нешто што ќе отиде малце повисоко, нешто што ќе направиш. Дури и се збуните луѓе како луѓе го зборат толку природно, знаеш, им личи на документарец, ме разбираш, личи на нешто што да речеме, зашто луѓе го зборат вака, зашто не зборат они театарски, зашто луѓе не глумат театарски, зашто луѓе не се, знаеш, него се баш она како што го гледаш у мало, знаеш. Од една страна филмов има еден куп луѓе кои што одлепија на него и викаат тоа е најдобро нешто што сум го видел до сега во животот. И имаше еден куп оние кои што од икс причини викаат што е ова сега, што ти Картеров се нешто глупости. Па види, знаеш што има неколку кои што ја ги ценам, луѓе кои што се ми по новини, кои што знаат да напишат добра критика. И имаш некои кои што се нели па не е баш многу, него го пишуваат од одреден онака, ме разбираш? Ама види, ние немаме толкова голема филмска индустрија за да имаш конкретно баш филмски новинари кои што критичари или било што кои што они речем сега би влегле во тоа и они би го правеле она нај што се вика на подгована издош. Да, тоа што речеме. Да, пошто за филм. Има ли логика да правиш филм во Македонија? Не, види, знаеш што ја викам една работа, ние мораме да правиме филмови. Зашто? За да зачуваме коренот, јазикот, сето она што ние, на што постоење, знаеш, како ќе зачуваш нешто, идентитет, све што е нешто, ти мораш да направиш филмови кои што ќе имаат некакво значење или кои што ќе останат за идните генерации, така? Тоа беше мене и поентата на филмот, всушност, да го зачувам моментот на живењето кој што ние живееме за после 50-100 години, да може да луѓето го видат она што ние сега како размислуваме што правиме и зошто правиме, знаеш, како кога сеќа речеме да сме имале сега од оној комички денови да речеме на пример филмот оригинал, снимен оригинал тогаш, не знаеш, малте на документарци. А не да реконструкција правиме, знаеш, да.
Или камо, камо да има таа сеќа, например, да, да имаме, да, Манакиш викаш, кое богатство е тоа, не разбереш? Едно поминување на сутанот низ... Плетала нешто таму. Сваќаш? Е, па, замисли такви филмови да ги имаме тоа, да. Да речеме, а поново тоа време, 40-50 години, сите филмови се исфингирани, сите филмови се, например, речеме, со некоја си приказка која што да речеме таму. Требала масата да ја чуе. Па да! И со некој си таму, некој... некој... Виш, колку постојат лихварите, колку земјината топка може. Така, така, така. И нормално, ја размислам на друго, нече ме филмот те спомене забава, знаеш, а ти треба пак, освен тоа што ќе има оној, оној естетски момент, освен што ќе има оној, оној историски момент, освен поучен момент, да ќе ме не можеш ти, да, поучен момент е, нели, кај што гледаш дека куку е глупо, стари, се зебо е да го лизгаат онака скопска шема, ке те лизнат таму, дека не гледаш, ме разбираш, и ке загледаш ко бутав од никаде, стоиш трно здрава нога, тоа е скопската порака, а третото е, нели, забава. Журка, што е по мене филм? Ти работиш цел ден, си се, нели, си изгинал што си изгинал, ако веќе мидеш у кино со, ако седнеш дома да гледаш филм, сакаш што филмот те забави, сакаш да насмееш, сакаш се зезаш, сакаш да, да те уплашиш, сакаш да наведе на да се множиш, нели, да например, имаш секс или било шо. Скапа ли е картата за кино? Па, по мене, спрема она, колко кави ни се приходите, например, ако земеш дека речеме просек плата, например, у Германија. Друго е да гледаш на компјутер. Не, мислев, мислев да речеме ако во Америка имаш 100-150 долара дневница, ме разбираш, а влез во кино сала е 10 долари или 15 до 20, ме разбираш, тоа е некој си десетина од од платата, од дневницата. А ти ако работиш некој дека луѓето взимаат просек да речеме 400-500-600 денари, а ти 200 денари ми кажеш 250 денари карта за кино, добро малку бериме поевтино 150 денари, ме разбираш. Са пола плата, пола дневница денеска да даеш да отидеш во кино, малку не е толку едноставно. Сам што ја правиш? Тоа треба да се друштво, се бара со некој, со женска, со овој, со овој, знаеш, и тоа чи не пари. Е, тука е тој, тој проблем, знаеш, да ќе му гледа на... Че картата е ефтина, ама луѓето немаат пари. Не, не, не е ефтина, баш тоа сакам да кажам дека не е ефтина кај нас. Картата е ефтина, ама луѓето немаат пари. Така, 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 извини, те разбрав. Така, така, тоа сам да кажам, знаеш, да ќе ме картата е можда 40-50 дена, не можда ме сакаш. Можда и луѓе... Па да, би било фул и луѓе обидали, но мислам затоа што... Ајде ќе се зезаме, да искочам со женска, се фаќам от темници овој. Ти истата струја, трошиш истата се... Порака да им испратиме на... Па сеа... Прожектори. Јас сум го правил овој муа, бе, тама нешто... Вистина дека се скапи на доживањето на киносалите, сеа тоа е скапо, ма сеа... Луѓе 500 души по 50, него 20 по 150. Така е, или по 200-250. Да. Да, признам, тоа е така. Да, тоа е вистина. Шо е планот сега наредно? Планот, планот. Кај мене шо план, ја доста... Не, за филмов повторно не, филмов, се прикажуваме. Филмов сега треба да изоди, нели, си го бркамо некако си икал моментот на фестивалскиот живот, а од друга страна, он, гледам да речеме на некој начин како може тук дека е сеуште тази да се извози, да речеме по кино сали уште малко. И бил интересен од Битл? Зашто да не бе, а мислам дека би било, шо знам. Сега, пошто пази, тогаш ја пуштив една мала, кратка, нели, кино сала он изигра во Синеплекс и во Милениум. Ама тоа беше долгата верзија. Тоа беше верзијата на филмот кај што ја, нели, ја раскажав целата она епопеја, која што ќе има покасно на DVD на Blu-ray, ама сега имам кратка верзија фестивалска која е 2 сата прилика на филмот. Малце е набиена целата, целиот филм малце е збиен. Ме разбира што многу луѓе почна да кукаат, е, шо, ти сата, е, е, за 150 дена, си да пари си требал 6 сата, ама не, ама мислам, без че, 3 години работам, мама ми се мислам, не, шо, мама ми се разплачува, се што направам филмом, се не можеш да тиш 2 сата да го изгледаш 2,5 сата, па дај, мислам, не, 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 седни, ола, бави се. Не, ама тоа, гледаш, почна по 50 минути да вадаш филмови, па, знаеш, порано по 2 сата не имаше филм. Па и сега, нема и сега буквално е сите новите што се блокбастери се на 2. Сите се на 2, имаш, нели, како се викаат, сите по Тарантино, нема филм со 2.45. Сите филми се на 2.45. Не разбираш, или било кој друг кој гледаш така. Не разбираш, али може би, што знам, луѓе има потреба да пушат, што ја знам, може им се пие, може им се прави нешто, па сега многу... Се пушаше у кино? Се... Да, да, кој клинат си, да. Само сега не можеше званично, ама ќе запреш од судоздо. Детска семки ово на пушат ово на. Да, други времења беа, е, да, раз. А тоа од ужас. Па да, се слушаше, знаеш, она крчи таа. Зошто еве вака имале и опрема и све ова, можда и да не иде интервју. Зошто слаб тон има македонските филмови? Па, види, знаеш што, све е до, не се работи за слаб тон, знаеш, се работи за на постпродукција, како ќе успееш да го средиш, да, едно, а второ, технологијата која што речеме се сработени во тој временски период, може би на оригиналната филмска лента и звучи подобро, али префрлањето е проблем, кој ќе го дигитализираш од... Тетка се не е вау, знаеш. Па да, ама, пази, тоа е префрлањето... Пази, викам, мој јазик збората, човече се мачам, не можам да...
Да разберам. Да слушам добро, да разберам. Е, па, лоше, лоше е копијата која што е направена филмска талента или од она што е префрлено, која е направена, ставено е на моно, пошто телевизорите беа моно, ме разбираш, не е снимено у white, да речеме, white screen, него е направено на 4:3. У префрлањето е целата. Мака, начално, на она на оригиналната лента, поставам дека е коректно. Да, дека е коректно. Ајде за крајниве, за идните планови, и ќе бидеш гостино вавезно, пошто се тебе бајаги, може и у две интервју. Ова е само значна в мене, што гаш, се почнуваме, ништо не завршуваме, се, се кохао се мора да. Не, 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 мага ли живеет нешто мега. Да, не спадне филм 3 сала. Да, бе, да, па, ма, сакаш, е, то, виж, животов е, ти текне, пуне со, па све има унатре. Со, знаеш, тако ме животов, не. А, буквално, знаеш, они, сако се случуваат многу работи, што, е, што е моментот? Види, едни планови. Филмов, ја ово што го правам, нели, музика нешто сега спривам, сакам да, да снимам некој сварче, нешто, нешто нови. Имам некој 3-4 сценарија кои што ми стојат, кои што чека да се да, у Фиоков, што чека да бидат... Па не е икс причини. Че ти кажам мене само. Овај... сакам да ги било кој да ги снимам, има некој документарци сакам што сакам да ги направам, има некој припреми нешто што правам, нешто моментов имам се спремам за 2-3 по-као, по-сериозни нели, нели она проекта, кои што треба да, да, да се да се она да се почне да се работат. А во меѓувреме сум во тотален хаос, од уште не ми ја завршен, значи како се вика, кај се парите. Уште имам некоја колор корекцијичка, уште имам нешто тонче монче, се досреди да се допре, знаеш. Да не, не, не чекамо нигде. Тоа е, тоа е, да, не. Твоја продукција е тоа. Да, моја продукција е, да, тоа ја го правам се на мускули, мислам, разбираш, она и тоа е буквално, да, буквално од од сите овие ентузијасти луѓе кои што успеаме, сакаме да се избориме, сте земле да направиме добар филм, пошто на филмот, филмот кога го гледаш ти не ти не, он не, не, не. Он не гледа, се гледа како му фали нешто на филмот, мислам, не, не се гледа дали тоа, не се чувствува дали дали сме биле ние сиромашки, не сме имале пари, па да, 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 не, тоа на филмот не може да го чувствува, значи ако се јаде, се јаде, ако се пие, се пие, ако се прави нешто, се прави нешто, ако се прави сите, се што се прави во филмот, кола треба, што треба, све си има филмот, мислам, но си е пом со се што треба. Значи, на музички план спремаш, да. Враќање? Пет сценарија. Па не враќање, тоа е, тоа е, морам да правам музика, ми треба нешто за и за филмот, ќе нешто сакам нешто да додам, нешто воне, музика што сакам да добрам. Чисто имам потреба да се испуцам нешто многу долго. Ми се собра. Не е цело, не е цело. Ја дел од музиката направив, ама другото е од малтене од од бендови кои што ми се мои пријатели лични воне, кои што мислат дека и дечки што прават музика, трачери, летечки пекинезери, X бендови нели она, кои што влегува она баш онака мушки со музики со свет да направиме само заедничко, така да како нивни допринос на ликом на што се направи се. Од една страна, од друга страна не професионално, знаеш, на таа музика лепи боли глава, знаеш, сам сакам да одговорам на знаеш зашто, знаеш, мрзам да да бидам јас све. Па немав не, имав нешто нешто што, што чека, знаеш дека немам немам рап ствар со на трети класа. Треба се направи, не на неа направи. Разбираш? Па треба, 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 друга буквално, знаеш. Затоа што да рече. Добро, и плюс преку филмот се задржува. А тоа ми беше моето, да, тоа се вака. Музиката. Така е, така, така. И музиката и времето кое што живееме, а музиката е званично многу важен дел од од самата филмска игра. Без музика нема ништо. Ова е набиен со музика кој почнува да го прави сега. Да не може и да излезе. Па да, треба да ги направи, не се направени. How It's Made не ми е направено, не ми е направени спотови, не се направени. Уште уште има работа, ти кажам. Што е помош, ако треба, ајде. Буко, ваши. Па знаеш, треба спочинува, треба да биде дел од сцените, плюс да се доснеме нели овој што треба да играат и да пеат, плюс нели треба да се направат она, више ми е снимено така, овој сме треба да се домонтира, значи. Ујо што збора за Мики Гофо, да. Мики Гофо, да. Како го направивме? Да, како го направивме, со моја биде со она, знаеш, кој интервјуа, знаеш, тоа треба се заврши. Има работа, сакаш, а треба се преживе во меѓувреме. Струјаджијата доаѓа и баци пари, дај струја, треба платиш. Треба моја жена плаче, пишти овоне, деца пишти за двама, да ти текне. Останува што? Како шо, баш ми гајали. Ама треба муж да си денес кога издржиш, бе, шо ти е? Нема плачење, брат ми, нема кукање, баш ми гајали, разбираш, идеш напред и буташ се, шо ти е гајали, знаеш, ќе преживеем. Одличен пример за сите па... алтернативни младичи. Па така? Батко Картер во лекција на Блабла ТВ, ќе го имаме наскоро на пошироко издање у филмот. Топ. Се гледаме, брате, фала. Важи, исто.